Големите битолчани не се откажуваат од божикните празнувања кои започнуваат вечерва со палење на коледарските огнови, речеси во секое битолско мало. Граѓаните велат дека ќе ризикуваат и ќе се соберат да ја одбележат традицијата. Ќе има коледарски огнови? Ќе има. И собирања? И собирања, ама можда во не толку голем обем. Кај нас ќе запалиме се, колку ќе запалиме, оган ќе мало дури да не фатат. Ако не исказнат, па то... Иначе ние имаме традиција на дрвен, па да си палиме секоја година. Си се бериме и внуците ги земаме, сега ќе видиме. Епа, некои ќе запалат, не може да не запалат. Меѓутоа нема да има движење, може да големо. Верниците велат ќе присуствуваат на богослужбите во храмовите за Божик, но со почитување на протоколите. Други пак велат дека за празнување ќе чекаат подобри времиња. Сигурно не. Не, секоја година беше традиција, годинава сигурно не. Не треба да се верат луѓето, треба дистанца и да се собера. За црква си одиме, кој ќе понема гужва, јас гледам. И со маска, како што е прописно, мислам. Некои пак не се плашат од коронавирусот, но на коледарските огнови нема да се собираат поради страф од казни. Казните се големи. Јас сум социјален случај, живеам од 6000. Иначе верски кажувам, коледато мора да постои. Уште пред новогодишните празници МПЦ апелираше да се празнува одговорно, да се почитуваат здравствените мерки. Митрополитот Петар наместо изјава денеска упати на неговото божикно послание, објавено на веб страницата на Преспанско-Пелагониската епархија. Тој покрај другото се осврнува и на пандемијата и апелира да се почитуваат мерките. За жал се чини дека не извлековме и не извлекуваме поука од опасноста на смртоносниот COVID-19 вирусот. Покажавме дека сме крајно несериозни и неодговорни, почувајќи од најповиканите до последните. Затоа апелираме да се запазуваат мерките за заштита. Од надлежните инспекциски служби подсетуваат дека се уште е на сила забраната за групирање на повеќе од 4 лица на јавен простор, која ќе важи и вечерва за време на празнувањето на Коледе и собирањата покрај коледарските огнови, но и во следните празнични денови.